Чекај, чекај, чекај. Видете колкава е Џери. Значи, порасна мачката. Чекај да те видат, видеа. А бакни ме. Мяу. Значи, дечки, како што гледате самиот наслов, пред ова видео да започне, сакам да ги поздравам овој, и овој, и овој, и овој. Доколку сакате да бидете поздравени во наредното видео, се што треба да направите е да ме заследите на Трово, тука имате слика, на 400 модератори доделувам, на 400 модератори, WTF, на 400 followers доделувам нови пет модератори. Значи, секој ден стримам во 6 часот или во 4, зависи. Така да дојдете, фолоунете ме и гледајте стримови. Значи, играме GTA 5 Heist, вршиме мисии, тепаме, вадиме пари, правиме се тоа. Сега наскоро ќе почнеме да работиме и на, мислам да работиме, да стримаме и на македонски сервери. Не знам сега серверите, Platinum мислам беше едниот, Roleplay, не знам, бе, не знам, не знам, не знам. Сите стримери заедно ќе играме на еден сервер, како што се вие Лукс, Бака Прасе што играат, Ваними, сите тие. Снимам, чекај. Така и ние ќе играме, јас, Ставре, Кишата. Значи, ова поентата на видеово е, како што гледате, нели, како што реков по самиот наслов, како заработува од Трово и дали се заработува уопште и колку се заработува. Значи, секој месец треба ти да исполниш одреден watch hours или, поточно кажано, часови на гледање, кои вие ги правите тие часови на гледање, поточно вие гледачите колку гледате зависи од вас. Секој месец часовите на гледање се покачуваат за 400 или за 500, не сум сигурен. Значи, во месец ноември, не, за 900 се качи овој месец, не знам зашто, или за 800. Значи, во месец ноември, за во Gold да влезеш, не, за во Silver, ти треба, не знам точно за кој, ти треба најмалку 2500 часа стримање, мислам watch hours, не стримање, туку watch hours, а најмногу 4500. Е сега, овој месец декември, имате тука слика, чекај да не се вртам, значи ете ја сликата, ти треба најмалку 3300 часа за да заработиш 750 евра, а најмногу 5300. Доколку дојдете вие на Трово, ме заследите, значи имате линк во био, имате пинет коментар и ми ги гледате стримовите, значи ние, јас сега имам просечно 20 гледачи. Доколку имам просечно 30, 35, 40 преку сила, што не ми се верува, али тоа останува на вас, јас ќе можам да направам 3300 followers, овај, 3300 watch hours, колку што бара тука. И ќе влезам во Трово 500. А кога ќе влезам во Трово 500, ќе извадам 700 евра. А кога ќе извадам 700 евра, им обеќав на тие што гледаа стрим завчера, беа 12, 13 души, не сум сигурен, им обеќав дека правам giveaway на PlayStation 4. Значи, ете си стојам на зборот, имате и видео. Значи, се што треба да направите е само да ме заследите на Трово и да гледате стримови. Значи, како што ме гледате на YouTube и како што ми гледате видеа, значи, јас на видеа имам по 2000 views, имам 8000 субскрајбери, од вас само 30 да дојдат на Трово, ништо повеќе не барам. Само 30 од 40 овие, само 30, ништо повеќе, само 30. Лаки Царе на Трово. Имате линк во дескрипција, имате линк во био. Јас на крајот на јануари, поточно на почетокот на февруари, ќе направам giveaway на PlayStation 4 со една рачка и мислам дека има FIFA 20 на неа и уште некоја игра, не сум сигурен. Значи, памтете што ви кажувам. Доколку дојдете заедно да ги надминеме часовите на гледање, watch hours, 3300, пошто моментално имам 1200 со шест стрима, со седум стрима. Ако дојдете заедно да ги надминеме 3300 watching hours, јас ќе правам giveaway на PlayStation 4. Сега може немам за PlayStation 5, значи може немам за PlayStation 5, али затоа имате PlayStation четворка, нов, значи не половен, туку нов, со една рачка и плюс една или две игри, така нешто. Така да, пари од Трово се прават, али потребни се прегледи, потребни се watching hours. А секој месец watching hours се покачуваат за 500, 600, 800, зависи од Трово. Значи, ништо не барам од вас, само follow ми треба на Трово и да гледате стримови. Ништо повеќе од 30 души. Убаво е да имаме и повеќе, да, али најмалку 20 до 30. Јас имам на ден толку, 23, 27, 24, да. Али убаво е да дојдете повеќе, доколку сакате PlayStation 4. Немам што повеќе да ви кажам. Тоа ви е се изјаснето, објаснето. Така да, тоа е тоа, дечки, за како и колку се заработува од Трово. Доколку ви се допадна ова видео, ставете лајк, комент и субскрајб. Се размислувам да почнам и рестрим, фактички два стрима и одеднаш и на Трово и на YouTube. али не знам, ќе видам тоа, ќе се одлучам, ќе се размислам. Така да, бидете ми поздравени, немам јас што повеќе да ви кажам. Као што реков, заследете ме на Трово, гледајте ги стримовите и очекувајте PlayStation 4, значи 4, со една рачка и две игри. Тоа е тоа. Чао.